Мошне симпатична и примамлива покана дојде на адресата на Фудбалската академија Апостоло Пандев во Штип за учество на еден од најсилните меѓународни турнири во пионерско-младински категории. Градот Дортмунд во Германија во следниве денови ќе биде во епицентарот на светската фудбалска јавност и на големиот број тренери и менаџери, ловци на таленти. Ни пристигна покана од нашиот менаџер кој работи во Германија, Горан Апостолов. Одиме на турнир, тоест вечер тргнуваме од 1.6 до 6.6. Турнирот ќе се одржи во Дортмунд. Ние ќе настапиме со дечиња родени генерација 2005 и 2006. Нашата експедиција брои 24 члена. Планот ни е вечер заминуваме авионски од овде од Македонија. Во четврток имаме пријателски натпревар закажано и во понеделник, петок, сабота и недела ни турнирот. Имаме исто така ние, како што ни е пренесено од Германија, извадени си картите и децата да го прошетаат можеби најдобриот стадион во Европа, стадионот на Борусија Дортмунд. И така, на самиот турнир ќе учествуваат најдобрите екипи, кремот во Германија и можеби најдоброто во Европа. Значи, на турнирот ќе учествуваат, значи, 30 групи по шест екипи, на самиот турнир ќе има 180 екипи, можам да кажам слободно, еден од најголемите турнири во Европа. На самиот турнир се гигантите како Манчестер Сити, Рома, Џенова, Шалке, Мајнц, Борусија Дортмунд, Висла Краков, Зенит, значи да не ги набројам, се се тоа ни познати имиња. Ние одиме да се надигруваме, секако тоа е едно големо искуство за овие деца, за да исто и за нашата школа да ја претставуваме Македонија. Во нашата група сме ние, Мајнц, Сиријанска од Шведска, Варшава од Полска и две екипи од Германија. Што вели искуството? Вие имавте едно искуство минатата година. Каков е квалитетот и каков е интересот за нашите играчи? Има ли таленти во овие генерации? Добро, јас и претходно носев едно наше дете од нашата школа, значи бев три пати во Германија, значи два пати во Шалке, еднаш во Бохум. Значи, јас секој пат сум рекол дека нашите деца се многу поталентирани од нивните во Германија, ама мислам дека децата во Германија повеќе се дисциплинирани во самата игра, повеќе сакаат на успех и затоа ги носиме овие деца од овде, за да видат таму како е културата нивна, каква е дисциплината на теренот и вон теренот, и мислам дека ќе остане во сеќавање на овие деца и после тие шест дена минати во Германија ќе го применат и овде и во Македонија, кај нас. На турнирот во Дортмунд, помеѓу останатите со своите млади таленти ќе се претстават Манчестер Сити, Мајнц, Борусија, Рома, Бенфика, Џенова, Кикерс, Легија, Јувентус и уште многу други европски екипи. Екипата на Апостоло Пандев ќе биде во група со Мајнц, Сиријанска, Варшава и Кикерс.